Овие бројки, да кажеме, драстично се намалени во споредба со првите години, но сепак се формираат, да кажеме, одредени паралелки кои што можат да функционираат, особено по системот кој што Универзитетот Гоце Делчев го има креирано за работа, особено со мали групи. Значи, тоа дава идеални можности, еве, во поново време, на одредени студиски програми, токму вакви, да кажеме, паралелки да се формираат, каде што и наставниците можат и повеќе да се вложат, да кажеме, во наставата, за да пренесат одредени знаења кон студентите. Факултети кои се кај нас во Струмица, значи, тоа е Правниот факултет, Земјоделскиот факултет, Филолошкиот факултет со две студиски програми, Машинскиот факултет исто со две студиски програми и Техничко-технолошкиот факултет со две студиски програми. Значи, првите, Правниот и Земјоделскиот факултет, се со по една студиска програма.